Се редат загубите на земјоделците. Три шлепери со праски се веќе на пат кон дома. Од денеска македонските праски нема да се извезуваат на рускиот пазар, што е дополнителен проблем за производителите на овошки, кои онака претрпеа огромни штети. Земјоделците во паника, изјавија дека од еден вратен камион губат од 4 до 5000 евра. Велат ако ситуацијата не се реши, не знаат дали ќе бидат во можност да ги исплатат производителите, кои онака ги даваат по што зошто, 10 до 15 денари за килограм, а ги купуваат по 18 денари. Резултатот, моменталната цена на откупните центри е 18-15 денара, средна цена е 10 до 12 денара. Како што може и да видите, тука 100 денара гајба се дава, тоа е берба која што е директно од нива донесено тука на пазарот, а моменталната цена, поддршка, субвенции што ги дава државата, тоа е промашена работа. Како резултат на тие субвенции дојдоме и до оваа дерча. Одлуката за укинатиот извоз на праски од Македонија за рускиот пазар ја објави Руската федерална служба за ветерина на својата интернет страница, но македонските власти за незиното воведување не добиле официјално известување. Причина за тоа, според министерот за земјоделство Љупчо Николовски, е отежнатата комуникација меѓу двете земји поради новата владина структура во Русија. Николовски изјави дека не може да кажа колку ќе биде штети на земјоделците, само дека се барал алтернативен пазар за праските што нема да се пласираат во Русија. Ние не сме информирани официјално по официјален пат, но ние ги презедовме сите работи кои што треба се преземат. Испратени се писма и од Државниот инспекторат за земјоделство, испратено е писмо од фитосанитарната управа. Паралелно се засилени сите мониторинг контроли на откупните пунктови, заради тоа што станува збор за производи, земјоделски производи кои што веќе се наоѓаат во откупните центри. До кога ќе трае времената забрана за извоз на праски ќе се знае по контролите на надлежните органи од Русија и Македонија кои се во тек. Земјоделците остануваат на ставот дека ова е катастрофална сезона. Слабиот откуп и климатските промени ги оставија доматите, краставиците, пиперките, бостанот, сливите, тутунот и житото да скапуваат на нивите. Покрај производителите на праски, одгледувачите на сливи се во низата оштетени земјоделци. Минатиот месец и бостанџиите мака мачеа со откупот на бостан, кога цената за килограм беше прениска. Земјоделците блокираа патишта, го истураа родот, ги продаваа за џабе или го подаруваа на сиромашните. Заврши и жетвата на пченицата. Производителите го обвиниа Министерството за земјоделство дека лаже бидејќи откупната цена на пченицата не се движела меѓу 10 и 11 денари, туку реално се продавала за 8,5 денари со ДДВ. Од Министерството пак велеа дека била намената за сточна храна. Поради временските неприлики, раногрединарското производство е намалено и до 40%. И покрај тоа што државата субвенционира 60% од полисите за осигурување, ниту 2000 земјоделци годишно не ја искористиле оваа можност.